Премиер Димитар Ковачевски, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, денеска ги доделија становите на 28 социјално загрозени семејства, кои од денеска започнуваат нов живот во новоизградената социјална стамбена зграда во Виница. Преку овој проект, премиерот Ковачевски истакна дека владата е посветена да реализира проекти од животна важност и промоција на пристапот на еднакви права за сите со фокус на ранливите групи, за која е предвидена изградба на социјални станови низ целата држава преку програмата за ранливи категории на граѓани. Овде во Виница инвестираме над 1,2 милиони евра во овој нов објект. Становите се со површина од 36 до 50 квадратни метри и се наменети за деца над 18 години без родители, корисници на право на гарантирана минимална помош, лица погодени од елементарни непогоди, лица со попреченост, социјално загрозени, како и самохрани родители со малолетни деца. Обезбедуваме пристоен живот и достоинство, бидејќи секој човек е важен. Интензивно градиме низ целата држава и со поддршка на институциите помагаме секаде и секому. Градиме повеќе, но за пократок период. Во изминатите 4 години се изградени и во фаза на изградба се над 860 социјални станови. Само за споредба, од 2011 до 2016 година се изградени 600 социјални станови. Од 2017 година досега се доделени станови во Струмица, Гостивар, Македонски Брод и Пробишти. Денес сме тука во Виница, а следни се градовите Свети Николе, Демиркапија, Гевгелија. Завршени се и социјалните станови во Неготино и во Велес, а во тек се финалните градби на Дебар, Бутел и Кочани. На станарите им се обрати и министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, кој истакна дека од денес овие граѓани на Виница ќе започнат нов живот во новите домови кои ги обезбеди владата. Денеска овој ден е среќен за сите. Среќен е за вас бидејќи започнувате ново поглавје во животот, нов дом каде веруваме дека надежта за поспокоен и подобар живот како наша цел ја исполнуваме заедно со вас. Верувајте дека и ние сме исполнети кога гледаме среќни и задоволни семејства, кога ваквите политики и инвестиции даваат резултат. И искрено ми е драго што токму граѓаните директно ги чувствуваат придобивките и бенефитите. Овој објект од денеска е дом на 28 семејства од Виница. Сакам на сите вас да ви посакам добро здравје, да доживеете уште многу вакви среќни моменти во вашите нови домови. Нашето заедничко присуство денеска со председателот на владата покажува дека владата е тука за граѓаните. Даваме силна подршка за проекти кои обезбедуваат подобри услови за живот на сите граѓани. Тие додадоа дека владата на Република Северна Македонија и Министерството за транспорт и врски оваа година обезбедија од буџетот на Министерството 5,5 милиони евра повеќе од минатата година, кои ќе бидат искористени за социјални услуги.